Во Законот за заштита на личните податоци точно се предвидени местата каде што е забрането вршењето видеонадзор во училиштата. Тоа се гардеробите, сублекувални, санитарни чворови, лифтови и други слични простории. Експертите од Дирекцијата за заштита на лични податоци денеска им посочија на учениците на првата работилница дека исто така видеонадзорот е непотребен во наставничките канцеларии, во училниците и слично. Според инспекторите, секое училиште кое планира да инсталира систем за видеонадзор, претходно треба да подготви анализа за инцидентите кои претходно се случиле, на кој простор се случиле, кој простор од училиштето е потенцијално опасен, на пример лабораториите каде се прават експерименти по предметот хемија, до кои простории имаат пристап овластените лица, односно вработените, а каде немаат пристап учениците. Еден од клучните аспекти на кои се посочи е местоположбата на камерите и нивните технички параметри. Бројот на камерите кои ќе се инсталираат секако зависи од големината на просторот на контролорот, од нивото на сигурност кој се сака да се постигне. Се препорачува камерите од еден систем за видеонадзор да се од ист вид што обезбедува ефикасно функционирање на системот. Се предупредува дека бројот на поставените камери ако е непропорционален со целите заради кои системот за видеонадзор бил првично инсталиран, можноста за повреда на правото на приватност е поголема, па затоа препораката е да се инсталира онолкав број камери што ќе обезбедат потребната заштита на просторот. Исто така, експертите наведуваат дека треба да се одреди времето кога видеонадзорот ќе биде активен. Училиштето задолжително треба да ги извести вработените за вршење на видеонадзорот во службени или деловни простории. Пристап до снимените материјали од видеонадзорот не може да има секој вработен во училиштето, туку само ограничен број овластени лица, кои ќе имаат подпишено изјави за тајност и заштита на личните податоци. Меѓународните прописи за заштита на личните податоци и Законот за заштита на личните податоци јасно укажуваат на тоа дека секој контролор во случајот училиштето може да врши видеонадзор во службени или деловни простории ако тоа е потребно за заштита на животот или здравјето на луѓето, заштита на собственоста, заштита на животот и здравјето на вработените поради природата на работата или обезбедување на контрола над влегувањето и излегувањето од службените или деловните простории.